Блиску до центарот на Скопје, а сепак далеку од цивилизација. Обилните дождови го заробија семејството Кузманови во Скопско Мралино. Ова тричлено семејство со соседите во секојдневни проблеми, како да се помине на дојдената вода на патот. Состојбата значително се влошила откако сопствениците на околните ниви ги изорале одводните канали, па сега водата го поплавила половина поле. Канализација нема. Нема канализација, не знам. А има канали копано, каналите се затрупани. Позади мене таму има канал постоечки, затрупан. Ниви се направило. Скицата, кога го меревме плацо овде, скицата донесоа катастар таму, знае се дека се каналите, по канали, по тоа све се најде. Често мокри, но и со повреди завршуваа децата кои преку импровизираните патеки се обидуваа да стигнат до училиште или пак продавница. Адрианчо вели дека куќата им е во постојана влага, при што неговото, но и децата на соседите постојано се болни. Не можеме ни да идеме да си купиме леб, што се вика. Еве, детево, не можам ни на школа да пратам. Неќ ми падна детево, детево се гледа овде, ми падна на главата, по болници. Проблемот трајно може да се реши само со атмосферска канализација или враќање во функција на одводните канали на кои сега се произведува добиточна храна.